Ова е селото Страхојадица, општина Зеленикова, која се наоѓа на 32 км од центарот на Скопје. Селото број 400 жители. Освен инфраструктурата, голем проблем за жителите е и основното училиште, кое е во лоша состојба. Бидејќи немаат сала, 37-те ученици наставата по физичко воспитување ја изведуваат на отворено, но само кога тоа го дозволуваат временските услови. Сепак најголемиот проблем е наставата по математика. Веќе 10 години ова училиште нема наставник по овој предмет. Во основното училиште во селото Страхојадица 10 години има учебници по математика, но нема наставник. Овде може да ги видиме и таблиците по множење, но нема кој да им ги објасни на учениците. Наставникот Лютви Бекири вели дека учениците откако ќе завршат основно образование и кога ќе се запишат во средно училиште, се чувствуваат засрамено бидејќи не знаат да ги решат ниту најосновните задачи по математика. По хемија мунгеса дарсим дорве, имаме недостаток од образовен кадар. Конкретно немаме наставник по математика. 10 години поред немаме наставник по математика. Ова го покриваат другите наставници. Во ова училиште математика предава наставникот по историја. Лютви Бекири вели дека досега неколку пати побарале од Министерството за образование да им обезбедат наставник по математика, но не добиле одговор на нивното барање. ТВ-21 го контактираше ресорното министерство, откаде ветија дека проблемот наскоро ќе биде решен, иако не дадоа конкретни детали. Директорката на училиштето, Наташа Анчевска, веќе два дена поред не одговара на нашите повици. Побаравме стафи од Општина Зеленикова, но оттаму не сакаа да зборуваат пред камерата. Сепак, како што велат, оглас за наставник по математика имало, но никој не се пријавил поради далечината на селото и лошиот пат.